Почитувани мој добар ден, почнуваме со најновото издание на Црвена линија. Министерката Божиновска имала бугарски пасош. Убаво што призна дека бугарскиот пасош и требал главно заради деловни активности на територијата на Европската Унија, а не дека се чувствувала како бугарка. Не знам што се пишува кога се бара бугарско државјанство, но сигурна сум дека ако министерката напишала дека и треба бугарско државјанство само заради деловни активности, не сум сигурна дека би го дале. За премиерот Мицковски не е проблем што министерката Сања Божиновска е и чехиња бугарка или бугарка во процедура за отпуст од нејзина страна. Ниту е проблем што не навела дека имала тројно државјанство, а тоа не е наведено во биографијата. Биографијата е за други работи. И добро е што премиерот нема проблем, бидејќи законски нема никаква пречка министер да има двојно државјанство. Но тука станува збор за транспарентност, а на министерот владата. Да повториме, законски нема пречка лица со двојно државјанство да бидат министри. Она што денес Црвена линија ве прашува дали е ова прилика владата да биде транспарентна и да ни обелодени колку функционери имаат резервна татковина. А денеска темата е следна. Дали новата стратегија за подобрување на односите со Бугарија е ставање бугарски државјани на министерски места? Секако ќе ве потсетиме дека има и прашање плюс кое што ќе ни биде драго да го одговорите преку нашата Инстаграм стори анкета. Тоа значи веднаш да не заследите, ако не следите на Инстаграм и да одговорите на следново прашање. Дали го оправдувате вадењето бугарски пасоши за деловни активности? Имате две опции за одговор, да, не. Кликнете на вашата опција, на вашиот одговор, пресметано во проценти, секако ќе ги соопштиме резултатите, како што и постојано го правиме тоа таму некаде по рекламите. Но особено ќе ни биде драго, се разбира, да земете директно и активно учество во Црвена линија. Се разбира, ќе ги охрабрам и оние кои што можеби немаат навика да учествуваат во контактни емисии. Верувам дека се добре дојдени сите оние кои што сакаат да дадат одговори на денешните прашања. 023070005 е телефонскиот број кој што ве дели од Црвена линија и напомена секако дека задолжително треба да биде намален тонот на телевизорот и тоа целосно. Да не се користи спикерфон, интерфон, туку јас и вие зборуваме само преку телефонска слушалка. Ако сте подготвени, верувам сте, јас сум, секако можеме и да почнеме со ова денешно издание, а тоа значи и да го вклучиме првиот можеби гледач или гледачка. Добар ден! Како и да е, добро, за да се загреат гледачите и јас да се подготвам заедно со вас, да го погледнеме прилогот, а потоа бидете подготвени да земете активно учество во Црвена линија. Не само што поседувала бугарско државјанство, туку водела и сериозен бизнис во соседна Бугарија. Ова тврдење го изнесе бугарскиот медиум Фактор, осврнувајќи се на изборот на Сања Божиновска во владата на позицијата министер за енергетика, рударство и минерални суровини. Од медиумот тврдат дека располагаат со податоци за поврзаност на Божиновска со голема компанија од областа на енергетиката во Бугарија. Основната дејност на Руднап Груп Бугарија е развој и реализација на проекти од областа на енергетиката, производството и трговијата со електрична енергија во Бугарија и во странство, вклучително и производство и трговија со енергетски производи како нафта, природен газ, јаглен, складирање и транспорт на енергетски производи и слично. Во 2012 година компанијата остварила промет од околу 65 милиони евра. Темата стана актуелна во јавноста откако Сања Божиновска не го навела бугарското, ниту чешкото државјанство во својата биографија. Според министерката пак ова се случува откако таа најавила бескомпромисна борба против корупцијата и криминалот и ревизија на сите тендери и коруптивни сделки во областа на енергетиката. За бугарскиот пасош, Божиновска тврди дека е со истечен рок и дека не побарала негово продолжување. Ова повеќе од јасно говори за мојата одлучност да се откажам од бугарското државјанство, кој како што посочев претходно го поседував исклучиво заради моите деловни активности на територијата на Европската Унија. Имајќи го сето ова предвид, јас навистина не би можела да наведам во биографијата дека поседувам бугарско државјанство и пасош.
Председателот на владата Христијан Мицкоски вчера кажа дека не гледа ништо спорно што член на неговиот кабинет нема наведено во својата биографија дека поседува државјанство на Република Бугарија и Република Чешка. Според Мицкоски, Божиновска не ја манипулира јавноста, туку станува збор за центри на моќ, кои се обидувале да направат дефокус на работата на владата. А по прилогот на Петар Долгов, секако на потек сте вие. Уште еднаш подсетувам, до нас лесно е да се дојде, доволно е да се заврти телефонскиот број 023070005. Почнуваме со првиот гледач или можеби гледачка. Добар ден. Добар ден. Голем поздрав до вас, во црвена линија сте. Исто и јас да ве поздравувам. Па Моето мислење, што ќе кажете, дали е ова мојот прилика владата да биде транспарентна и да ни обелодени колку функционери имаат резервна татковина? Јас по моје савот, значи треба да се донесе владата да донесе закон и да нема двојно државјанство. Или си македонец, или си бугарин. А воопште да нема такво нешто. А поготово па за функционер на функција за влада да бидеш, значи не треба уште такви пасоши. Затоа многу луѓе, млади луѓе извадија многу пасоши и се направива бугари, се пишаа бугари и не само еден член, тој што поднесува, него цела фамилија по 20-30 души се пишуваат у бугари, добиваат бугарски пасош и само за бизнес. Јас сум против такво нешто. Јас барам такво нешто да не постои, да се укине. Или се македонец, или си бугарин. И крај. Јас така, мојот став е тој душ. Ви благодарам и пријатно. Ви благодариме. Ние секако ќе ве подсетиме да останете со нас, сепак вие го скршивте мразот, со вас почнавме и секако сега останува да ги слушнеме сите останати кои што допрва ќе се вклучат во црвена линија. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас. Поздрав и до вас, поздрав за емисијата. Благодарам. Потполно јас се согласувам со претходната гледачка, дека не е добро да има министри во владата кои што имаат двојно државјанство, а поготово не бугарско. Пошто еве видовме ние сите како Бугарија не пречи нас да ги отвориме пристапните преговори со Европа. Исто така може да слушаме и гледаме што се случува во Албанија со македонското малцинство, каде што од 0 бугари сега има 7.000. И исто како што Бугарија излегуваше со бројки претходно, дека има во Македонија 150.000 бугари кои што взеле бугарски пасоши за да работат во западноевропските земји. Јас би се навратил малци околу 200 години, 250, кога е формирано нацијата македонски муслимани. Исто тие, значи, ја зеле верата муслиманска, а јазикот говорат сите македонци. Сите говорат македонски јазик. Истото и сега се случува. И тие тогаш го направиле тоа за подобар живот. А и сега сите овие што ги зеле бугарски пасош, мислат дека полесно ќе им биде, а исто така и предметнава особа. Дали ви се чини дека ова е можност владата да биде транспарентна и да не обелодени колку функционери имаат резервна татковина? Ретко во Македонија може влада да биде транспарентна. Така, благодарам многу и вам за учеството. Продолжете да не следите. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Во црвена линија сте. Добар ден. Добро, јас ќе подсетам секако дека во активно учество во црвена линија можете да земете доколку еве не успеете да се вклучите во оваа денешна дискусија. Се разбира и преку вашето учество во социјалните медиуми, доволно да не заследите. Нашиот профил е Црвена линија на Facebook, но и истовремено и профилот на Телма телевизија, каде што редовно ги објавуваме темите за кои што дискутираме заедно со вас.
на Фейсбук еве како изгледаме, односно каква е нашата објава, како и секогаш низ фотографија. Прашањето е дали новата стратегија за подобрување на односите со Бугарија е ставање бугарски државјани на министерски места. Секако ќе потсетиме дека можете да коментирате не само додека трае црвена линија, туку и по завршувањето на истата. Но ајде да продолжиме со разговорот со вас. Верувам дека имаме гледачи. Добар ден. Добар ден. Голем поздрав до вас, во црвена линија сте. Поздрав. Поздрав. Јас прво не се согласувам со насловот што сте оставиле. Мислам дека не држи насловот, затоа што ако и јас сум за укинување на двојното државјанство во Македонија, но прво треба да се приспитаат и сите други. Например, албанците сите имаат тројни државјанства, и косовско и албанско. Нека се изјаснат и они сите за кого се, дали се за македонски албанци или се за живеат во Албанија или во Косово. А сега за госпоѓата што е ставена министер, јас мислам дека е стручна и дека не е тоа толку страшно што имала бугарски пасош. Знаеме дека сите зема нашиве. А иначе сум против тоа. Сум против за двојно државјанство, ама да се испита за сите, а не сега се фатиле сите за госпоѓата што е ставена министерка, што имала бугарски пасош. Не е тоа толку страшно. Уште пострашно е што сите албанци имаат тројни пасоши. И Косово, и албански, па за нив никој ништо не разговара. Пријатно. Ајде, дали сметате дека е пожелно, да речеме, еве ова да биде една можност владата да биде транспарентна и да не обелодени колку функционери имаат двојни, тројни државности? Да, за тоа сум. Да, треба да биде транспарентна и за сите да објави. Не сега само за госпоѓата. Ако е госпоѓата стручна како што се зборува, мене не ми пречи. Така. Големо благодарам за учеството и секако за вашите одговори. Продолжете да не следите и понатаму. Добар ден. Ало, добар ден. Љупчо, голем поздрав до вас. Па како човек што ги следи јавните гласила и социјалните мрежи, ќе ви кажам дека ова не е само оваа пикантерија за дамата. И пред 4 месеца Инфомакс обелодени уште поголема за нејзе вести. Ај проверете во финансиска полиција што било тоа со долгот према МЕПС од 1 милион евра. Која затоскал пријавата? За дотичната. Мислам таму нешто околу увоз на струја, па не платени даноци. Иначе околу тоа со бугарски фирми, па имаш еден список од 15 пратеници. Што се направи? Сите кажуваат дека наводно немаат, ама еве ги сега пак имаат. Сега ќе ви кажам, исто кружи на социјалните мрежи, Инфомакс објавува дека и генсекот на владата има 2 фирми во Бугарија и министерот за... А еве, дали според вас, Љупчо, ова е можност владата еве да биде транспарентна и да обелодени колку функционери имаат резервна татковина? Па би требало, зашто да не обелодени? Глупо е вие да го плакате од нашиот данок да живее овдека да изиграва генерален секретар или министер без портфел, а да плаќа данок во Бугарија и да ми се колне дека е он против бугарите во уставот. Ја тука го гледам лицемерието меѓу политичарите, да ти кажам право. Или да седи во собрание да зима пратеничка плата, а во време да потпише дека бил бугарин. А овдека ми глуми дека е голем македонец. Тоа е лошото. Ама раскопајте малце вие новинарите. Вие сте виновни, вие сте пасивни, не ги чечкате многу, еве. Ви кажев, проверете во Бугарија дали имаат кој има македонски фирми. Благодарам многу, Љупчо, за учеството. Продолжете и вие да не следите, за да можеме да слушнеме и понатаму се разбира што останатите гледачи ќе кажат. Како и да е, да видиме дали имаме гледачка. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Првпат се јавувам, меѓутоа оваа тема многу ме испровоцира. Драго ми е, верувам, не и последен пат. Благодарам. Видете, значи, според мене, изјавата на министерката, дека таа веќе пасошот е истечен, сметам како навреда за интелигенцијата на македонскиот народ. Значи, и уопште на сите државјани на оваа држава. Затоа што ако вие немате пасош, тоа не значи дека сте се откажале од државјанството. Значи, мислам, толку мизерен одговор, сметам дека навистина е срамота. А како прво таа, за да го добие тоа државјанство, морала да даде таму изјава дека има потекло бугарско и дека низиниот и дедо и прадедо и сите до таму 10-то колено се бугари.
и да не се правиме на луди. Овие што гласаа за горда Македонија, сега нека се прашаат дали на вистина нивната власт е горда, дали ќе ги направи горда. Мене тоа само ме интересира. Дали некој што не лаже овде во очи, може тоа да го каже, и не можам никако да сватам како не се срамат од нивните изјави. А треба сите, јас знам дека таа не е единствени, дека сега прво не ја фатиле, треба сите да бидат објавени заради тоа што сите се чукаат во гради дека се горди македонци, дека нема да го сменат уставот, па како напротив себе работи, значи она сега не сака да влезе во уставот како бугарка. Не го разбирам тоа навистина. Благодарам многу за учеството. Еве што се охрабривте за прв пат, нели, да се вклучите во контактната емисија Црвена линија. Верувам нема да биде последен пат, и да напоменам дека сите сте добре дојдени, и особено ќе ни биде драго да ви има во голем број, и особено да ги има оние кои што досега немале апсолутно никаква пракса и можност за вклучување во контактни емисии како Црвена линија. И пред да вклучиме гледачи, повторно ќе ве префрлиме на Facebook, онаму каде што факта на социјалните медиуми поприлично се дискутираше и коментираше во однос на темата за која што зборуваме денес токму со вас. Па еве, можете да го погледнете и постот, односно објавата на профилот на Боби Христов, кој што напишал: полицемерно тоа што имала бугарски пасош, а криела објавувањето што министерката Сања Божиновска го повтори денеска. Го поседував исклучиво заради моите деловни активности на територијата на Европската Унија. Епа, министерка, и ние сакаме деловни активности на територијата на Европската Унија, ама без бугарски пасош. Вие сте подпишале дека имате бугарски корени само за да терате бизнис во Европската Унија. Дали сега глумите патриотка со не за бугарски диктат и уште не ви е јасно каде е проблемот во лицемерието? Министер Кеадиов Ангелчо одговорил: не си во право, Сања земала бугарски пасош од причина што СДСМ не ја внесе Македонија во Европската Унија, каде што на Сања и биле намалени можностите за бизнис Европа. Во суштина и не се криви СДСМ. Кривецот е Мицко, што толку време беше во опозиција. Ние ве прашуваме дали ова може би можност, прилика владата да биде транспарентна и да ни обелодени колку функционери имаат резервна татковина. И дали го оправдувате вадењето бугарски пасоши поради се разбира, еве ќе повторам, поради деловни активности. Добар ден. Добар ден, Тина Тарнер. Поздрав од Ромео Казанова. Голем поздрав до вас. Повелете. Сега, Тино, да ти кажам. Јас сум пола машко, пола женско? Или ти пола машко, пола женско си? Ти си женско, јас сум машко. Не може пола на пола. И та, не може пола бугарка, пола македонка. Јас македонец роден и македонец ќе умрам. Мојата мајка е Македонија. Моја мила мајка. И за не ја давам мајка ми ни за пари, ни за слава, ни за ништо. Една е мајка и една е мајка земја. Друга мајка може да имаш да се мајка ти? Ти може да биш друга мајка на децата твои? Друга мајка да биде? Или твои се децата? Дали ова е можност владата да биде транспарентна и да ни обелодени колку функционери имаат резервна татковина? Резервна татковина немат, никој не треба да имат. А владата не беше влада за сегашнава. Сега ќе видиме што ќе види. Дали ќе биде влада или та ќе биде за никаде. Ја сакам Македонија, во Македонија сум роден и тука ќе умрам. Благодарам многу тогаш за одговорите и сега за учеството во денешното издание на Црвена линија. Добар ден. Ало. Ке ве замола малку погласно, подобро да ве слушаме. Ало. Добар ден. Добар ден, прв пат се јавувам во емисија. Драго ми да не биде последен пат. Да, ме интригира тоа што има господјата бугарско државјанство. Има и чешко, тројно државјанство има во овој случај. Да.
Тоа што сака да го кажам, претходниците го кажа, бидејќи не е исто да се има чешко и бугарско државјанство. Јас имам роднини кои се живеат во чешко, имаат и чешко и македонско државјанство. Но бугарското државјанство подразбира да се декларирате како бугарин и тоа што кажа господјата на еден политички начин го кажа, веројатно од СДСМ, подразбира да изјавите дека сте чули од дедови дека и неговиот дедо се чувствувал како бугарин, а тоа не е исто да имате бугарско и чешко државјанство. Па затоа сметам дека поготово треба да бидат осетливи овие кои ги поставуваат тие министри, поготово да се пази многу на бугарското државјанство. Например, во Албанија не е вистина дека сите македонци се декларирале како бугари. Помалку се за сега има 2200 македонци, 50%, значи биле 3600-700. А бугари има 7000, што значи и други националности се пишале како бугари. Јас еднаш на Ал Джазира слушав дека и бошњаците притиснати од немаштијата и од немање документи се пишуваат како бугари, им даваат разни бенефиции, што значи не е исто да се има бугарско државјанство и било кое друго државјанство од Европа и од свет. Благодарам многу и за тоа што еве за прв пат се заинтригиравте да бидете дел од Црвена линија. Ќе повторам, верувам, не и последен пат. Повторно ќе бидете дел од ова семејство. Добар ден. Здраво. Поздрав до вас. Па види вака, не е проблем дали има на бугарско државјанство или како и да е. Таа е ситната боранија позади големите ајкули што се у таа партија, која сега е власт. Али народот сам си гласаше сега, нека си трпи. Што ако имаше она, да речеме, руско државјанство, што правиме тук? Има и чешко, нема само бугарско. Ама борете, па има чешко. Она како дошло до чешкото? Мора да било преку бугарското. Иначе, види вака, сите у некој поглед се продадени души. Ја имам мои роднини што се бугари, иако родени се тука све, ама атер да идат да ромбат таму у Карлсруе и у Хаген, да зимаат некои европски пари, се пиша бугари. Она, знаеш, многу лошо што мене ме погазија, пак ишке ме у некој поглед и мене ме ставија у бугари. Ама тоа е. И окорели ВМРО-вци се тешки ВМРО-вци. Значи дури толку што ја пример сум тешка комуњара, па да ти кажам. Еве го оправдувате ли вадењето бугарски пасоши поради економски причини или па види, деловни активности? Кога не знаеш да си ги решиш проблемите у својата куќа, посегаш кон некоја алтернатива. Ние одма прва работа македонецот што прави бега од одговорност. Бегунас, наместо да се спротивстави, па ако треба и чотек да изеде, ама по негово да биде. Благодарам многу и вам за учеството во Црвена линија. Малку ќе ве префрлиме и онаму каде што се коментираше, тоа е на X платформата, некогашен Твитер, и ќе почнеме со твитот на Цандо Македонски. Односно, вели, не знам зошто новинариве се трескаат од земја за бугарското државјанство на министерката. Па ние 3 години имаме градоначалничка на Скопје со бугарско државјанство и никој не се замара со тоа. Овде е наслов каде што стои дека Мицковски за бугарското државјанство на министерката за енергетика вели Сања исклучителен експерт. Ние денес се прашуваме дали ова може би и можност, шанса владата да биде транспарентна и да ни обелодени колку функционери имаат резервна татковина. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас, во Црвена линија сте. Благодарам. Вака, баравте сега гледајте. Ете тоа е сега. И ќе видиме. Тројно државјанство, ќе излезат и со 4. И со 4 државјанства во сегашната влада. Значи, кога се тепаа во гради, вака ќе биде, така ќе биде. Не излага и мене и другите и сите. Не сака да признаат дека се грешка пред изборите што ветува. Ете така. И не знам што да кажам. Заради економски интерес. Зошто мене државата не ми даде пари и јас да работам? Ако економски интерес.
или да одам во Бугарија. Не искам да бидам бугарин, например. Можам да работам во Бугарија 3 месеци, се враќам тука и така. Македонските бугари колите тука по цела година. 3 месеци тука, терај колата во Бугарија 3 месеци, па да видиме дали ќе бидеш бугарин или македонец. Ете, благодарам. Благодарам, велиме и ние за вашето учество во Црвена линија. За премиерот Мицковски не е проблем што министерката Сања Божиновска е чехиња, бугарка или бугарка во процедура за отпуст од незина страна. Законски всушност треба да подсетиме дека не постои пречка лица со двојно државенство да бидат министри. Но и ве прашуваме во Црвена линија дали е ова можност владата да биде транспарентна и да обелодени јавно колку функционери имаат резервна татковина. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме во Црвена линија. Премиерот Мицковски, ова е ситна работа, бидејќи и тој има подвиг на темето. Тука е цела работа. Кај му се електраните, кај му е фирмата, на која фирма му се префрлени електраните во Грција? Тие што ги имаше. Мицковски е исто тако валкан, до тука бидва, само ете. Еве, кажете ми, дали сега по овие случувања сметате дека владата треба да биде транспарентна и да објави колку од функционерите имаат резервна татковина? Дали го имаме гледачот се уште? Најверојатно не. Добро, благодарам многу, верувам дека не гледате и слушате за вашето учество во Црвена линија. Префрлам повторно на X платформата и ве уште еден коментар на Јордан Петровски кој што напишал. Што излажала? Рекла дека не поседува, а тоа се однесува на денеска. Поседувала порано и бил потребен за вработување и зела. Откако не и требал, побарала отпуст од бугарското државјанство. Дали го оправдувате вадењето бугарски пасоши поради деловни активности? Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Јас секако ќе подсетам дека и ова прашање дали го оправдувате вадењето на бугарските пасоши заради деловни активности, можете да го одговорите доколку не заследите на Инстаграм. Уште еднаш ќе покажеме како изгледаме кога ќе кликнете на Инстаграм стори. Ова ви е можност, се разбира, и секојдневно активно да учествувате во нашите анкети. Еве, така изгледаме на Инстаграм стори. Да, не кликате на вашиот одговор, ќе ги соопштиме резултатите во проценти по рекламите. Добар ден. Добар ден, поздрав. Голем поздрав до вас. Јас сум против во владата, членовите на владата или од вториот ешалон да има двојно државјанство со било кое двојно државјанство, дали грчко, албанско, българско, српско и така натака. За конкретниот случај исто така важи за тоа што го рекол претходно, но да се прашаме дали Стоилковиќ има српски пасор или некој од неговите што се во владава како втор ешалон. Има, да знаете. А што се однесува до обичниот народ што има български пасоши, а што ако тие луѓе зборуваат вистината за своите корени? Или му е мувата на капата на овие антибългарите македонски? И понатака сакам друго да кажам. Загрижените за българите во Албанија, подобро ќе беше да се загрижат за македонците муслимани во Југозападна Македонија што се пишуваат за албанци или за турци. Или им одговара да се пишуваат македонците за муслимани, за албанци. Воопшто не им е грижа. Им е грижа само од српската доктрина. Ајде, кажете ми со оглед на тоа дека нели дали ме слушате, со оглед на тоа што редовно не следите, живеете и работите долги години во Германија, дали го оправдувате вадењето на бугарски пасоши поради деловни активности? Ако треба и ѓаолски пасошки. Добро, благодарам многу за тоа што редовно учествувате, па дури не следите и од Германија. Добар ден. Добар ден.
Ало, јас сум прегески бев прекинат, меѓутоа не е битно. Ете, не била тоа темата, без разлика. Јас сакам да го додадам тоа, бидејќи и некои други во владата го прават истото. Конкретно ви кажав кој конкретно. Меѓутоа, господјата ше министерката, покрај ова што има бугарско државјанство, има и чешко. Чешкото не е толку дискутабилно, колку ше е бугарското дискутабилно, бидејќи се знае дека сме со Бугарија веќе на која нога. Не сме на ратна, меѓутоа не се мирисаме. Меѓутоа, иначе, министерката има и фирма во Бугарија. Значи, тргува со енергетски работи, со електрика. Со тие работи, значи, таму конкурира на нашите фирми тука во Македонија. Во тој поглед, во поглед на енергетиката. Таму конкурира. И сега, што правиме? За кое, што е таја? Бугарка или македонка? На која страна е? На бугарска или на македонска страна? Кој ќе се пари во прашање, не е битно која страна. Битно е која страна носи повеќе пари. Така? Не е добра таа работа. Ми се чини, министерката има погрешно место, владата не требаше да биде член на владата. Тоа што има чешко државјанство, Чешка не ни е ништо, не ни пречи Чешка воопшто. Благодарам многу и вам за јавувањето. Подсетуваме секако внимавајте и на техничкиот аспект да биде намален тонот на телевизорот и не користете спикерфон и интерфон. Добар ден. Добар ден. Дојдов на ред, така? Да, ве слушаме, повелете. Благодарам. Вака се, прво ќе кажам, воопшто не треба да постои двојно државјанство ако некој се определил да биде власт. Ако е веќе власт, треба да мисли за државата, за сопствениот народ и за доброто на својата држава и својот народ. Не треба да има, значи, двојно државјанство. Посебно бугарско не, затоа што некој што нас не негира како народ, како нација, дека ние сме значи приврзок на Бугарија, ние имаме дијалект бугарски и слично, ма воопшто, значи не треба да постои бугарски пасош на сите оние кои што работат и да речеме во државни институции, но и да има, ако има фирма надбор од наша во Бугарија, значи треба воопшто да не учествуваат во делењето на власта, управувањето со државата. Значи тоа мора. Меѓутоа, што ќе има чешко или шпанско и не знам кое, тие не негираат, не кажуваат не сте македонци, не кажуваат дека не се тоа што сте, може да речам ајде, не ми смета. Ама некој што мене лично ми вика, ти не си македонец, ти си бугарин, ти си изрод и слично, и сега ние ќе го форсираме него. Па ја мислим, срамота е. Значи, сите, кои има такво државјанство, да се отпуштат од државна служба и сите кои имаат фирми надвор од државата, посебно да речеме во Бугарија и во Грција, тие да не бидат. Ке подсетам да се внимава и на тајмерот 90 секунди од бројува за секоја јавување. Добар ден. Ајде, добар ден, Тина. Поздрав до вас. Поздрав од Ѓорче Сити. Дали го намаливме тонот на телевизорот? Да, намалене. Па еве, дали ова прилика владата да биде транспарентна и секако да ги обелудени јавно колку функционери имаат резервната ткови? Вака да збориме реално, јас сум 64 годишен и ги следам некои работи. Преку 100.000 жители имаат државјанство бугарско. Мора реалноста. Јас само знам 5 фамилии по 7-8 луѓе. Значи не е проблем државјанството. Проблем е Мичковски да се зафати со сивата економија, да се зафати со криминалот, да се зафати со тие, да и вие новинарите една запишуваше ти, колку пратеници сега имаат и друга функција и земаат по 2 плати. Како председателката со сета почит, председателка ни е, таа земала и пензија и пратеничка плата. Кај го има тоа? Зашто го има? Па што се декларираме ние во Уставо социјална држава? Која е таа социјална држава? Кој ќе има, кој е Крали Марко херој да види со сета почити на Мичковски, што сика
Дали му е во мирување професорското место на Машински факултет или таму е во списокот за платен список е пример. Хајде, кој е тој крали Марко? Ајде го оправдувате ли да речеме вадењето на бугарски пасош за деловни активности? Нека донесе подобар живот во Македонија. Луѓето духот да му се врати на македончето. Пари да има добштини, а не секој излегува на пазар продавници цените по 2, по 5, по 10 денари се качуваат. Што е проблемот Бугарија? Така, благодарам многу за учеството во Црвена линија. Еве што напишал Госпо, вели: мене ако ме најдовте, ја да сум ко Бугарија ќе ветирам да се откажете од македонското државјанство кога ќе земете бугарско. Дали е ова можност владата да биде транспарентна и да не обелудени колку функционери имаат резервна татковина? Добар ден. Ало. Добар ден. Добар ден, госпоđа Тинче. Добар ден, верувам дека сте во добро здравје и расположение, па еве, кои се вашите одговори денес? Све е, госпоđа Тинче, каша попара. Сите имаат државјанства и тоа не смета никому. Значи, не знам што да кажам, бидете живи и здрави и среќни во Телма телевизија. Благодарам. Се е каша попара. Не е крив никој, ни новинари, ни никој. Ние бараме бугари во Албанија, а овде има колку сакаш бугари. Имајте убав ден, господја Тинче. Благодарам многу за вклучувањето во Црвена линија. Продолжете да не следите. Добар ден. Добар ден. Ако може малку погласно. Добар ден. Добар ден, повелете, ве слушаме. Па, ја мислим со овие пасоши, јас сум албанец, за Тихе Рамадан, јас сум пензионер, швајцарски пензионер. Али имаве пасоши, срамота оној едно бија иш амбасадор оној као циганели, не знам што е, каже Белкин едно има пасош. Преко 500.000 пасоши има бугарски. Не, тој не ви дојде криво сада, оној мора да се призна. Ја сум огаја да земам швајцарско државјанство, али ја неќу да го земам. Не сум теја ја да земам. И без паре. Али јас сум има македонски, македонец, као македонец мислим живим, али албанец. И не сум узеја. И сада, оној се економија, овој е прави, овој Груевски е прави, овој Сање, се. Нема занатлие, нема ништа. Факултет. Немат ништа од факултета и тако и пропастерна држава и сада, епа тако е оно и сада мора да еве, според вас, дали е ова можност владата да објави јавно до белодени кои се од функционерите имаат двојно државјанство, тројно? Се овој правија, Груевски е правија овој, се овој во Вровци со правиле овие. Овој правија, овој Ќурунтио, мислим. И сада оној мора, кад земаш државјанство, ти мора да се бришеш со македонски, тој да имаш бугарски сада, и мора да се пише сада бугарски, а има преко 500.000, ја у Швајцарско се шетам, таму има пуно наши земјаци, а ве со спасос македонски. Благодарам многу и вам за јавувањето во Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Тоа се стварно провокативни прашања, ама сакам да прашам. Зашо не поставите до сега на владата на СДС колку има бугарски пасоши, колку има пасоши од Албанија, од Косово? Вака сега, ние тие теми сме ги, вие редовно не следите, сте се вклучувале, имавме поставено околу таа проблематика. Денес по-ново настанатата ситуација, ве молам. Кажете ми дали е ова прилика владата да биде транспарентна и да ни обелодени колку функционери имаат двојни и тројни државјанства. Дали како граѓанин транспарентна, кога има пуно имат што имат устранство предпријатија, тамо работат, пуно има со пасоши, зашто да не биде транспарентна? Кога беше транспарентна колку министри, 11 министри имаше албанците, има пасоши албански и косоварски. Зашто не тие не ли беше нината или беше транспарентна нината влада? Дали е за вас, Еве, дали го, ве молам, дали го оправдувате вадењето бугарски пасоши поради економски причини? Не го ама тоа треба да важи за сите, не само за еден. Не ве слушам.
Па не тоа треба да ние вади- прашуваме, еве, дали сметате дека треба да се обелоденат јавно функционерите? Зашто до сега не ги обеледени сите да ги обеледенат? Не ги обеледенат и сите. Зашто само не, тоа е само провокација за да најдат нешто рачка да може да се збори и да се окривува. А така, во ред. Благодарам многу за вашите одговори во Црвена линија. Еве, можете да слушнете какви се одговори до сега дадоа гледачите, односно граѓаните. Да продолжиме понатаму да слушаме какви одговори ќе добиеме до прва. Добар ден. Добар ден, Тина. Голем поздрав до вас. Ве слушаме во Црвена линија сте. Тина, ако 90% од политичарите има двојно државјанство, без разлика какво, албанско, српско, бугарско, не што германско, што толку боли? Јас немам пасош бугарски, ниту имам намера да имам. Па што е толку да нема другите? Јас би рекол вака, се што има една функција двојно државјанство не треба да се кандидира ни за пратеник, ни за министер. Во врска со темата, ако гледаме сега, велите дали бугари ќе се подобрило да имало министри. Па ако ние имаме 3000 жители и нешто таму бугари, па ништо не ми е мене чудно да имаме министри во власта. Како што имаме албанци, како што најголем број, како што имаме срби, па што би немало и бугари во власта. Меѓутоа се запрашуваме на друга работа. Кај имаме ние во Албанија, во Грција, во Бугарија, дали имаме некој на власт од македонците што се? 14 пресуди се во корист на македонците во Бугарија, спроведила Бугарија. Меѓутоа, нас ниво закои сето ова Америка и промена на име и се, па сега, браќа македонци, спијајте дома мирно, ко немаше на улица да го сменат името. Толку тина. Благодарам многу за учеството во Црвена линија. Добар ден. Добар ден и убав ден. Најубав ден. Па сега бугарски државјани на министерски места, дали тие бугарски државјани треба да бидат со бугарски пасоши или буквално бугарски државјани? Пошто тука сега имаме ние луѓе со бугарски пасоши, а имаме и таму 2000 колку се, што се дефинирани бугари буквално. Еве, сметате ли како граѓанин дека ова е можност владата да биде транспарентна и да ги обелудени функционерите кои што имаат двојно, тројно државјанство? Па да ви кажам, нема да биде, затоа што и до сега и другите и од другата вакво имаат бугарско државјанство. Претходната влада што беше и тие имава, па си работеа како што си работеа, така да и овдека ќе продолжи така и мислам дека ништо нема да се подобри во однос на тие бугарски пасоши, ако се работи за бугарски пасоши е друго, бугарски државјанство. Сега нормално ти ако имаш бугарски пасош... Ако имате бугарски пасош, сметате дека не сте бугарски државјанин? Не, сте, сакав тоа да го докажам. Мислам, дефинитивно пасошот е тоа декларирање на бугарско државјанство. Тоа е нормално, меѓутоа разликата е малку подруга, затоа што такви пасоши имаат луѓе од ред причини. Значи, сега нема време да се навлегува, меѓутоа, мислам дека ништо нема да се промени, затоа што, кажав, и до сега било и ќе биде, и така да ништо тука нема да се промени, буквално, јас така мислам. Сега не само мислам, не може, пошто се многу. Многу се сите имаат било кој, имаат и други државјанства, градоначалничката има друго државјанство. Благодарам многу за учеството. Подсетувам, немавате на тајмерот, но и ве охрабрувам сите оние додека трае Црвена линија можете повторно да го завртите телефонскиот број. Ве што напиша лицо Перин. Божиновска потврди дека имала бугарско државјанство. Постапката за отпуст е финализирана. Па, денес се прашуваме дали ова можност, шанса е владата да биде транспарентна и секако јавно да ги обелодени функционерите кои што имаат резервна татковина. Добар ден. Добар ден и убав ден и ве поздравувам. Најубав ден и вам. Во вашата телевизија и сите гледачи кои се Големо јавуваат. благодарам. Ви благодарам. Знаете што се јавуваме сите со различито мислење. Јас ги ценам сите нивни разговори на претходниве мои колеги и колешки. Не е така. Имале некои, да имаме и ние.
Ние се сите такмичиме кој поголема штета ќе го направиме на нашава држава. Функционер да дозволам да има двојно државјанство, да ми биде стол на министерско место во одбрана, во внатрешни, во здравство, кај има тоа? Во која држава има? Нека ми каже. Ја имам син кој што котира високо во Америка, не може ради државјанството македонско да биде и тоа ќе го кажам што оддавам некоја моја фамилијарна тајна. Верувајте дека не ве лажам, мојот син поголем и го бараат во Вашингтон, меѓутоа поради тоа државјанство не може да добие. Како може да има министерот за внатрешни работи, пример го земам сега, нема погрешно да ме некој протумачи дека мрзам некого или зборувам, не може да има оддавање на тајни државни за тие. Државјанство со тројно, двојно да биде министер. Нигде го нема тоа. Само го има кај нас. Ние се такмичиме сите кој поголемо зло ќе му нанесеме на оваа држава. За жал, такви сме сите и затоа држава немаме, а добра ви е темата и мислам дека вие сте единствена телевизија кој што реално ги поставувате темите. И така и треба да продолжите. Ви благодарам и ве поздравувам. И ние сме ви благодарни за вашето учество во Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме, во Црвена линија сте. Па јас имам разговарано со луѓе што се од Германија кои ќе идеат вака и кажуваат сега точно не можам да кажам колку години да поминат и тие можат да го скинат пример едното државјанство. И тоа е, мислам, сигурно не ме лажат. Така да јас не гледам нешто страшно ако извадиле. Јас, например, немам или детова немаат. Ама то не го гледам страшно, пошто можело по неколку години да се откажат. Еве како, например, ова сега нова министерка по енергетика, зошто сега да правиме од ништо нешто. Зела на времето, се школовала, правила, е поминал рокот, го нема, така да ова, мислам, не е нешто страшно и трагично. Нас ни се случуваат пострашни работи во држава, така да нема нешто, викам, за ова. Еве како граѓанин, дали би сакале владата да обелодени јавно да укаже кои функционери имаат двојни, тројни државјанства? Ама то и то можам да си го кажам, дека ако кога настанале функционери и зеле државјанство, не го оправдувам. Ама ако имале од претходно и си дошле на власт, то не ми е нешто чудно или нешто и да објават, нека објават, ме разбирате. Ако и зеле некогаш за потреба. Така, благодарам многу и вам за одговорите во Црвена линија. Ево уште еден коментар на Дете Лошо, кој што напишал: ова е Сања Божиновска, министерка за енергетика и членка на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Двојно државјанство не е забрането со закон и тоа дава можност на Сања, освен македонско, да има и бугарско државјанство. Што ќе се случи ако мора да одлучува за прашања што ги засегаат двете татковини? А ние денес ве прашуваме дали како граѓани сметате дека ова е можност владата се разбира да биде транспарентна и да објави се разбира на јавноста кои од функционерите во владата имаат двојно, тројно државјанство, односно резервна татковина. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Јас колку знам, законот во Македонија дозволува да имаш двојни државјанства. Имавме ние председател Киро Глигоров, имаше двојно државјанство. Имавме премиер Заев, имаше двојно државјанство. Имаме албанци со двојно државјанство, косовско, албанско, македонско, така да не мора да биде транспарентно. До сега не беше транспарентно, сега им текнало да биде транспарентно. Исто, еве во Германија сега има предложено закон да има двојни државјанства, па има наши луѓе што се на високи функции таму. Значи, секаде во светот, ако имаме закон за двојно државјанство, зошто тогаш да се објавува? Така, дали го оправдувате вадењето бугарски пасоши за деловни активности? Не го оправдувам. Не го оправдувам за деловни активности. Тој ако сака деловни активности, може да си најде и овде во Македонија убави деловни активности, а таму ќе работи за интересите на Бугарија, како што се случуваше што ни ја предадоа државата овдека, нашиот министер, односно премиер Заев,
со двојно државјанство, може и тројно да има и Грчка. Како му даваат таму вили и не знам каде таму, без државјанство му даваат, како може земјата да му даде? Треба да имаш државјанство па да купиш имот или да работиш таму. Така да мислам дека не треба. До сега не било транспарентно и сега не треба. Се најубаво пријатно. Големо благодарам и вам за вашите одговори во Црвена линија. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да, јас сум да се објави кои имаат дупли државјанства. Од една едноставна причина. Сите дупли државјанства, дали се чешки, дали се германски, дали се српски, дали се албански, дали грчки, никаде не бараат родителите или потомството, дедовците, бабите, татковците, што се по потекло, дали се бугари, дали се срби или само во Бугарија се бара да докажеме дека и нашите родители биле бугари со бугарска национална свест. Само таму се бара. Затоа, господјата пред малце што спомна Киро Глигоров, овој оној имал дупли државјанства. Да, има дупли. Меѓутоа заборави да спомене дека премиерот имаше бугарско државјанство, а тој беше Јупчо Георгиевски. Доста Димовска имаше бугарско државјанство. Тоа треба да се обелоди, да знаеме какви државјанства имаат. Проблемот е и чешко нека има. Меѓутоа, проблемот е што бугарите бараат уназад, да кажеме, поколенија да имале бугарска самосвест. Сега, дали министеркава ќе ги екскомуницира, пошто таа пишала дека нејзините родители веројатно мора да пиши, биле бугари, дали ги екскомуницира и таткото, мајката, дедото, бабата, кога ги пишала таму. И како нашиве што земаат бугарски државјанства, кога ќе ги откажат, дали ги откажуваат и нивните родители дека не биле бугари. Како тоа ќе го направат, тоа многу ме интересира. Благодарам и пријатно. Благодарам многу и вам за учеството во Црвена линија. Ние сега се префрламе онаму каде што се рекламите, а ви останува уште некое време да одговорите на нашата анкета на Instagram Story. По рекламите сега да погледнеме како одговорија на денешната анкета сите оние кои што не следат на Instagram. На прашањето дали го оправдувате вадењето бугарски пасоши поради деловни активности, со да одговорија 30%, со не одговорија 70%. Тука ќе ви се заблагодарам на сите вас за активното учество во Црвена линија. Сега ќе ве поканам да останете со мене, убава причина имаме за тоа, е велосипед кој што може да биде освоен за многу кусо време, се разбира доколку се префрлите во заврти на Тилма, најгледаниот и најзабавниот квиз во земјава.